Поаѓа ми од мгливиот полог, но станува кристално чисто уште по првата кривина на патот кон Попова шапка. Горе блескаат сонцето и чистото сино небо, под кој овој туристички центар го добива препознатливиот сјај и убавина. Полно е со домашни и странски туристи, привлечени од чистиот воздух со кој барем малку забораваат на мгливите и загадени градови. Снег има доволно за рекреативно скијање, сноубординг, санкање, но некои посетители велат дека прошетката по падините и убавата гледка доволно ги исполнуваат. Не скијаме, чисто така рекреативно, децата се санкат малку на воздух. Прекрасно е, гледате сонце, убав воздух, чист, многу магла долу, избегавме малку на 2-3 дена. Посакувам секој кој има могутности да може да дојде да доведе и дечиња малечки, едно убаво искуство за нив, така да прекрасен ден, едно стварно чист воздух, едно вистинско уживање на ова прекрасно место. Последниве неколку години на Попова шапка се обновуваат ски лифтовите и дел од хотелите, проработи познатата патека Церипашина, но потребно е засилено да се инвестира за овој туристички центар да стане поатрактивен за посетителите. Почна Церипашина, значи да работа најдобрата стаза на Балканот, жичарата фати да работа, досе до Светилија исто работа, значи ова реновирани са сите ски лифтови и жичари, смените се сајлите. Реновирани са двата хотела Попова шапка и Славија. Совршените природни услови се богатството на Попова шапка, затоа што поголемиот дел од инфраструктурата е од пред неколку децени. Например, ако дојдете на викенд, во недостиг на паркинзи, можно е автомобилот да мора да го ставите неколку километри подалеку. Ако дојдете во недела, каде што сите граѓани кои што има слободен ден, можете да најдете на редица кој што почнува од Лисец. Тоа е скоро 8 километри. По забавата на снегот, одмор и одишка, угостителите велат дека сместувачките капацитети се постојано исполнети. За ноќевање со појадок ќе треба да издвоите од 1100 до 2700 денари. Како што гледате, времето е прекрасно, амбиентот е прекрасен, има доста посетители и ние сме задоволни од времето, малку фали снег, али се надеваме дека во наредните денови тоа ќе го имаме во поголемо изобилство. Ако пак сте љубител на зимските спортови, ќе треба да издвоите 900 денари за дневенски билет, 5000 за неделен или 9000 за сезонски. Во споредба со Банско до сега што сум била, мислам дека е изводливо и во ред тоа, само да се има такви цени. Е сега дека малце поскапо е, ама секако самиот спорт скијање и општо е поскап, така што се очекува такви цени да има. Сам според мене е ок. За да изнајмите скијачка опрема пак, ќе ви требаат од 300 до 500 денари за ски или сноуборд и 100 денари за санка. На ова сезона турист не има, снег нема. Спа центри, базени, хигиена, навечер забава, места на кои ќе потрошат пари и ќе добијат квалитетна услуга, добра организација на скијањето, нови ски лифтови. Ова туристите го добиваат во големите европски скијачки центри, тоа го бараат и на Попова шапка. А да имаше добра инфраструктура каде што почнаа со работа за да има за водните топови, да дојде до вештачкиот снег, тогаш ќе беше уште поубаво. Најголемото што фали е инфраструктурата, вештачкиот снег и долната жичара. Гондолата што носи од Тетово до Попова шапка, ја мислам дека и гондолата која ќе се направи не е само за зимскиот туризам, тогаш и летниот туризам ќе биде уште поатрактивен. Секогаш може да биде подобро, секогаш еве малце и со снег годинава сме слаби, веројатно за скијачите е битно да има и вештачки снег, да може во услови кога нема природни услови да може да се скијат, да искористат зимата. На патот при влезот на шапка му треба обнова, раскопан е и оној што води кон патеките, дупки на секоја страна во викенд на селбата. Таму пак не работи ниту личното осветлување. Во буџетот на Општина Тетово се планирани средства за обнова на патиштата на оваа локација. Во буџетот за 2014 година има ставка за интервентни работи, каде што влегуваат патишта, санација на патишта, на канализација и така натаму, така да ова ставка ќе се искористи за реконструкција, за санација на патиштата во таа локација. А во врска со осветлувањето, нашите екипи интервенирали во неколку наврати, но има места каде што е оштетена подземната инсталација. Општината има готов проект за јавно осветлување и тој проект би требало да се имплементира ова година. Сепак работите полека се придвижуваат. Дел од сместувачките капацитети се со современо уредени соби, пријатен и топол интериер.
На сончевото време, ручек или кафе на терасите, со поглед кон скипатеките и манастирот Свети Наум Охридски Чудотворец. Ќе се инвестира на Попова шапка, мислам дека ова година ќе се стави 600, еве езерото сигурно ова година ќе биде, значи ќе имаме за наредната сезона, ќе имаме вештачки снег, ќе се реновира хотел Славија, во перспектива е да се руши, да се прави нов и мислам дека инфраструктурата, значи паркинг плац ќе се прави и мислам дека тогај ќе заживее стварно европски Попова шапка. Се охрабруваат и приватните инвеститори. Овој хотел е еден од посовремените, изграден со инвестиција од околу 3 милиони евра. Овде на скин центарот Попова шапка им треба нормална инфраструктура за ски спортот, тоа се нови ски лифти треба, жичарава од Тетово, бидејќи тука поголем проблем имаме со инфраструктурата, тука вложувањата треба да бидат малку по-сериозни во тој смисел. Иначе, приватниот сектор тоа би го дополнило ако инфраструктурата е средена и да се инвестира повеќе. Ски лифтовите се стари изградени од бивша Југославија, кога било пред 40-50 години и такви се до ден денеса никаква инвестиција нема од страна на за инфраструктурата, значи за ски лифтовите. Тоа би било огромен помош за приватниот сектор да се провоцира, да инвестира и да го развие скијачкиот центар Попова шапка. Приватниот сектор и надлежните треба да имаат взаемна поддршка. Првите да обезбедат удобен престој за туристите, вторите – услови за тоа. Фалат ски лифтови, фали инфраструктура, фалат паркинг места, фали реклама, пропаганда. Инако, Попова шапка може да пружи многу за поголем, поатрактивен, поширок развој на туризмот. Попова шапка од Тетово е оддалечена околу половина час, а од Скопскиот аеродром нешто повеќе од час и половина. Со паметно вложување, треба да се искористат овие услови кои сме привилегирани да ги имаме токму кај нас. Само така, покрај со многуте патеки за скијање, погодни за професионалци и рекреативци, за светот ќе бидеме привлечни и со квалитетен туризам.